Ова веќе не е еден ден, ова е веќе месец дена кој што ги опоменуваме граделиштиците овдека. Им кажуваме дека патов ќе ни го уништите, ќе ни го пропаднете. Ја живеам во почетната кривина тука на улицата. Борот го искршија целиот. Ги викнав, дојдете, барем не ми го фрлајте ѓубрево пред гаража. Земете, фрлете си го камион, однесете си го. Пројдоа неколку дена, почна улиците да пукаат, почнаа да пропаѓаат. Па ги викнавме, им го блокирав патот таму. Ми викнаа полиција и полицијата место нам да не штити, ги штитеше ним. Што друго да ви кажам? Така. Што пробавме, све џабе ни беше. Ги стопиравме, не можеа, камионите им стоеја, ни претеа, не знаете вие со кого си имате работа и така. Ако повелете кој има работа, значи ние си имаме мака. Ние затоа сме тука да кажеме за това и това сме, а онди си имаат своја мака да си работат. Нека работат. Им кажавме овдека е дозволено камион да проаѓа само 5 тонски, а не 40 тонски, како што они возеа тука. Во општина пријавивте? Пријавено е во општина, не е еден, скоро сите фамилии, тука сите куќи што живеат, сите имаат пријавено. И сите бевме одбивани. Да, ја и преку мел и На преку овој таква простор работа. ништо не се градеше, така? Не. Нормално овдека е Ова да се брзо направи беше. куќа. Ама не да се направи овдека стамбена зграда. Значи да се објасниме. Ние пред 2 дена блокиравме улицата. Што се случи? Дојде полиција. Го фатија човекот. Не се дери, не вака, не вака. Без за наша безбедност е ова. Човекот горе инженер и им објаснува дека ова вика ќе падне, вика. Ова ќе падне. Не, ова е најсигурно нема да падне. Газдата на Хантер тоа го изјави. Директорот. Газдата не дојде директорот. Он бил најглавен. Говоравме газдата не се појавува. Не може, газдата на пат бил имал работа. На човекот му пишаа казна. Зашто? За ова не се деси. И после 2 дена падна улицата. Па срамота е ова. Тука поминува и канал. Да, ево каналот е пред паѓање. Ете го каналот. Може да видите кај е каналот. Точно до улицата. Што ако се лизне каналот, рачунете ќе се лизне и овој дел. Може и ондека да видите кај испукано ова све од камиони. Значи ние имаме проблем кога собираат ѓубре. За обично ѓубре ние имаме проблем кога собираат. 20 години уназад имаме проблем со ѓубрето. Му сметале колите паркирани, не знам што. Ова не е проблем да се гради зграда. Значи, ако смета за ѓубрето да се земе, зграда може да се гради. Пријавено, јас пред 1 месец имам пријавено во општина, имам пратено мейл, 2 пати праќав, не ми одговара. Требаше да се деси ова за да се прекине. Градоначалникот како ќе се прекине градежното лудило, ветуваше, ова продолжува. Дознавме дека и таму има маркици, Да. значи водно да се руши национален парк, кај што имаме ние мали деца, кај што треба да се играат да продолжува. Ова вака не бива. Мора да прекине. Имате ли Треба некои жртви изгледа да паднат за да се прекине. Имате ли алтернатива за улицата кај што е падната? Имаме да го блокираме пражено цело. Алтернатива, не знам која е алтернатива, треба да одиме напред назад, значи еве, живееме тука, не можеме да се завртиме. За градија тука каде ќе се завртиме на пример. Ќе дојдеме со кола од едната страна, ова беше самите жители го имавме направено на тој начин. Доаѓаме од една страна, излегуваме од друга страна. Значи живееме многу години заедно, си ги знаеме улиците, знаеме како да се движиме. Доаѓа некој со еден збор од друга страна и ќе ни наметнува на нас како да живееме или да што да правиме и тоа не било. Значи не може.